Мирко Петровски, или познат како Мед Док, веќе е многу добро познат на македонската јавност. Не само по фаќањето на крстот во водите на Вардар пред две години, туку и по неговиот, како што другите велат, огромен надворешен изглед. Калифорнија Фитнес го избра Мирко за своје заштитно лице и промотор на фитнесот за цел свет. Мирко е персонален фитнес тренер на многу познати личности кои го избираат него поради своето знаење и искуство. Четиричасовното дружење со него беше едно од моите најинтересни искуства. Се разбира дека од него може да се научи многу за спортот, поготово кога станува збор за бодибилдингот. Познат по своите брутални тренинзи, во кои знае да изработи и повеќе од 15-тина серии за една мускулна група, Мирко не остави ниту едно мускулно влакно необработено. Додека гледате како изгледа вежбањето со македонскиот Мед Док, тој ни препорача да не почнувате да вежбате сами. Задолжително побарете некој да ви помага, поготово ако вежбате интензивно со поголеми тежини. Вежбаше поднапред зацртана шема за различни мускулни групи, максимизирајќи го ефектот на вежбањето. Вежбаше со навистина големи тежини од 100, 140 и 200 килограми со голем број на повторувања и мали паузи. Бидејќи се припремаше за надпревар, фокус на вежбањето беше даден на мускулната дефиниција, отстранувајќи го и најмалиот вишок на подкожно масно ткиво, постигнувајќи го и потребниот тонус и релефност на кожата. Во моментите на одмор, меѓу сериите, користеше и додатоци во исхраната наменети за бодибилдерите.